Минималната синдикална кошничка, откако е оваа власт, секој месец урива нови рекорди. Основните трошоци за живот се зголемени за над 4300 денари. Во исто време, минималната плата е зголемена за само 1800 денари. И ова е директен удар врз стандардот на граѓаните, директен удар врз работниците. И упорно не превземате ништо. Платите не мрднуваат додека земјите од регионот веќе донесоа одлуки за раст на минималната плата. Во Албанија од следната година минималната плата ќе биде 500 евра, во Србија 550 евра, а нашите работници остануваат на дното. Македонската просечна плата е само 35% од просечната плата во Европската Унија, а цените достигнуваат 60% од европскиот просек на цени. Имам две прашања до вас, министре. Зошто владата не носи мерки за намалување на цените на прехрамбените производи, мерки кои што ќе дадат резултат? И дали сега конечно ќе ги прифатите предлозите на пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата за зголемување на минималната плата на 500 евра и укинување на ДДВ за прехрамбените производи?